Прво, сакам да му се заблагодарам на господинот ректор за подготвеността да се да соработува со Дружењето на новинарите на Македонија. Мислам дека овој меморандум денеска што го подпишавме е од обостран интерес. Ние како Сдружение, освен што се бориме, промовираме слободата на говорот, сакаме да работиме и во подобрувањето на квалитетот на известувањето. Мислам дека тој подобрувањето или одговорноста на новинарите нема да го подобриме ако не работиме со новите генерации новинари кои што студираат во нашите универзитети и сакаме од таму од изворот да ги да го подобриме квалитетот на кадарот, па после се разбира дека се надеваме дека во наредниот период новинарите и квалитетот на известувањето во Македонија ќе се подобри. Мислам дека има лепеза на можности како новинари да соработуваме со универзитетот. Ова е прв пат во Македонија што Сдруженијето подпишува ваков меморандум и навистина ова е за секоја пофалба за универзитетот и за самиот ректор. Значи, покажува едно разбирање дека само преку отворена соработка може да ги подобриме состојбите во земјата. Мислам дека ќе бидете вие сведоци дека во наредниот период ќе ве поканиме на тие наши заеднички активности, од кои што не само новинарите и академската заедница, туку и граѓаните на Македонија ќе имат полза. Јас уште еднаш ви се заблагодарувам и ви посакувам многу успех во работата на Штипскиот универзитет. Што ти се одржи таа соработка? Од сите сфери, обуки, соработка, подобрување на условите за на студентите овде, обуките што ние ги организираме во Скопје да можат студентите во Штипскиот универзитет да присуствуваат на нив, ние да дојдеме со разни предавања, на некој начин да на студентите по новинарство да им го доближиме оние најдобрите искуства што постојат во светот. И само во таа меѓусебна размена на знаење и искуства, мислам дека ќе од една страна студентите што студираат во Штипскиот универзитет ќе добијат можност да бидат во трендовите на новинарството, а од друга страна ние добиваме за тоа што, знаете, не е само слободата на говорот, него новинарите мора да сватиме дека ние имаме и одговорност. А, мислам дека не, и добар дел од проблемите во професијата се и од, би рекол, незнаење. И затоа сакаме да се соочиме со тие проблеми. Нема подобро место за да се во корен да го решиме овој проблем, отколку што се универзитетите, студентите, идните новинари во Македонија. Те денес имаме така една пријатна чест и задоволство да покренеме една соработка со Сдруженијето на новинарите на Република Македонија. Бидејќи ние како универзитет во рамките на студиските програми имаме и студиска програма по новинарство и мислам дека е многу важен момент да нашите студенти бидат дел од таа новинарска фела во Република Македонија, да може да ги користи придобивките на развојот на оваа професија и мислам дека е права прилика да универзитетот покаже дека е, уште еднаш покаже дека е отворен универзитет и дека во поглед на пристапот на новинарите во него е секогаш отворен за секакви активности и оние што значат правилно известување и нормално известување на граѓаните. И мислам дека со ваквата соработка со професионалните асоциации во новинарството во секој случај ќе го подигнеме нивото и квалитетот на нашата студиска програма и она што студентите треба да го добијат од таа студиска програма. Мислам дека прашањата кои се несуваат на слободата на изразувањето и на говорот е значен момент во делот на она што значи универзитет и мислам дека ние како универзитет тоа го поддржуваме во потполност.